Тројца ученици од приватното средно училиште Саба беа на пракса во Лајпциг, Германија. Причината за тоа секако беше реализацијата на проектот од Erasmus Plus, од програмата од Erasmus Plus, и тие имаа можност да видат во пракса како се применува информатичката технологија во автомобилската индустрија. Можноста да имаат практична настава во една од најразвиените земји кога во прашање автомобилската индустрија им донесе нови знаења на учениците. Во Германија научивме многу нови работи како од областа на информатичката технологија, така и од областа на автомобилската индустрија, и тие работи може да се применат во секојдневниот живот. Бевме во сервис за автомобили. Таму вршевме замена на предните светла на еден автомобил и фаровите. Учествувавме во реставрирањето на еден стар автомобил, вршевме навој на штрафови. Германија е секако многу поразвиена земја од нашата, па така тоа само тоа кажува многу и видовме многу поразлични работи од овде. Нивните искуства денес беа презентирани и јавно. Како резултат на добрата соработка што ја има библиотеката со сите училишта, како државни, така и приватни, резултираше со голем број на реализирани настани, како што и денешниот настан, со кој ќе се врши едукација, односно пренесување на искуство на учениците од приватното училиште Саба. Слична можност за пракса и настава преку Erasmus Plus програмата наскоро ќе имаат и студенти и вработени на УГД.